Неколку години наназад, Еколошкото друштво Здравец 2002 организираше традиционална меѓугранична средба на највисоката точка од Осоговските планини, на врвот Руен. Моменталната ситуација која е предизвикана од COVID-19, друштвото на својот официјален Facebook профил се произнесе за ова прашање и објавија дека оваа година нема да биде организирана оваа средба која беше предвидена за 28 јуни. Поради мерки и препораки за заштита и превенција од коронавирусот COVID-19, Еколошко друштво Здравец 2002 од Македонска Каменица нема да ја организира традиционалната меѓугранична средба Руен 2020, која треба да се одржи на 28 јуни, недела. Сите тие кои ќе излезат тој ден на врвот Руен го прават на сопствена одговорност, стои во соопштението на Еколошкото друштво Здравец 2002.